Јавната обвинителка Катица Јанева во телевизиска изјава потврди дека, цитирам, «Бевме известени од судиката дека денес ќе ни биде доставено решението кое го немавме добиено кога тргнавме во судот». Од оваа изјава неспорно е дека судиката Гордана Спироска телефонски ја известила јавната обвинителка Катица Јанева за определениот притвор на осомничениот Сеат Кочан. Зошто за донесеното решение телефонски него известила бранителот на осомничениот, адвокатот Никола Додевски, кој за донесеното решение разбрал од средствата за јавно информирање? Како за донесеното решение најпрвин дознава телевизија Телма пред решението да се достави до осомничениот Сеат Кочан и неговиот бранител и пред решението јавно да се објави? Судијата Гордана Спироска грубо ги прекршила одредбите од Законот за кривичната постапка и постапила крајно непрофесионално, пристрасно и необјективно. Ги прекршила елементарните норми од етичкиот кодекс на судиите. Со оглед на бројни околности за нејзината необјективност и пристрасност, согласно членот 33 став 2 од Законот за кривичната постапка, била должна да се изземе. Се надевам дека Советот за утврдување на факти, кој постапува и под опрен глас, ќе се позанимава со противзаконитото однесување на судијата Гордана Спироска.